Замислете листа на 100 најбогати луѓе во регионот. На врвот, милијардери од Србија, Хрватска и други балкански земји. А меѓу нив за 2025 година се најдоа и седум македонски бизнисмени. Според најновата листа на списанието Неделник, македонските претставници заедно тежат околу 2,7 милијарди евра. Тоа е огромна сума, но сепак далеку од богатството на првопласираниот во регионот, Мирослав Мишковиќ од Србија, чие богатство се проценува на околу 3 милијарди евра. Најдобро рангиран македонец на листата е Живко Мукаетов, првиот човек на Алкалоид. Тој се наоѓа на 31-то место со проценето богатство од речиси 893 милиони евра. Веднаш зад него е Илија Гечев, сопственик на IGM Trade, компанија позната по производство на челични конструкции. Неговото богатство се проценува на околу 678 милиони евра. На листата се наоѓа и Андреа Јосифовски од Макпетрол, рангиран на 49-то место, со проценето богатство од 662 милиони евра. Понатаму следуваат сопствениците на познати македонски трговски ланци и компании. Висар Јакупи и Алајдин, сопственици на Даути Хипермаркет, се на 90-то место, со богатство од околу 318 милиони евра. На 92-то место е семејството Камчеви, сопственици на Кам Маркети, со проценето богатство од околу 309 милиони евра. На листата се наоѓа и семејството Георгиев, сопственици на ланецот Стокомак, кои се рангирани на 97-то место. А на самото 100-то место е Слободан Кутревски, сопственик на Пекабеско, со проценето богатство од околу 293 милиони евра. Иако Македонија има силни бизнисмени и компании што вредат стотици милиони евра, според оваа листа, земјата сѐ уште нема милијардер. За споредба, во регионот има дури 20 милијардери. На првото место е Мирослав Мишковиќ од Делта Холдинг со околу 3,1 милијарди евра. Второто место му припаѓа на семејството Костиќ од МК Груп со 2,92 милијарди евра. А трет е Хрватот Силвио Кутиќ, еден од основачите на Инфобип, со богатство од околу 2,52 милијарди евра. Во топ 10 се наоѓаат и имиња како Мате Римац, познат по електричните хиперавтомобили, Петар Матиевиќ, Павао Вујновац, како и други големи регионални бизнисмени. Оваа листа покажува дека иако македонската економија е помала во споредба со Србија и Хрватска, сепак имаме компании и претприемачи кои успеале да изградат сериозни бизнис империи. Прашањето е, дали во следните години Македонија ќе го добие својот прв официјален милијардер? Напишете во коментар кој македонски бизнисмен мислите дека има најголеми шанси прв да ја помине границата од 1 милијарда евра.